Драги мои, здраво. Уште едно издание на Слушај ваму. Овој пат не во студио. Туку тесните скопски улички низ клиничкиот центар, каде што локалната мангупарија и тука не пребегнува од агресијата и живувањето. Малку ќе бидат потемни овие снимки, затоа што таков е и нашиот клинички центар. Ова е моето второ игралиште и ова е мојот втор дом. Ова е моето ново телевизиско студио. Ова е местото каде што најчесто излегувам. Заради забава, заради добро расположение и позитива. Знаете, кога ќе станеш верник и кога ќе ја примиш верата, онака искрено, барем, обично се фолираш дека се разбираш, не разбираш до доцни години, ама ќе ти дојде малку од малку. А ќе ти дојде дека смртта е победена. Не знам чив телефон фаќам, но во секој случај. Еве и капелата. Овде сите ќе завршиме. 100 метри погоре породилиштето. Меѓу нив е максилофацијална. Но сосема во средина на клиничкиот центар се наоѓа и црквата. Најтесно, најмало, но единствено заради нас и наше спасение. Добар сум, како што ме гледате, се движам, не сум во болки, ама лудилото се повеќе ме фаќа. Таква и терапијата што ми дадоа. Така што, окей, не се жалам на ништо, немој да ме сожалувате. Мене ми е драго што, иако на мои години очекував дека ќе останам сам, дека формална помош ќе добијам само формално, дека ќе ми речат, Јанко, како да ти помогнам, што да ти помогнам? И кој ќе им кажеш што на вистина можеш да им помогнеш, исчезнува. Бидејќи сами си знаете. Луѓето бегаат штом сте малку во неволја. Економска, финансиска, ментална, здравствена. Сите сакаат да се лепат околу успешни, богати луѓе, за да имаат некаков и бенефит. Не се. Зошто сум тука и што е мојот бурек? Подолго ме немаше и да ви се заблагодарам на медиумската поддршка. Тоа е посебен вид на поддршка која се надевам дека секогаш почнува и завршува со молитва, бидејќи ви реков, ја не се ни молам за сопствено здравје, јас сум само искрено благодарен и за добро и за лошо. Интересно е дека неколку души, неочекувано, кој најмалку очекував, застанаа до мене и сега кога размислувам во своето лудило, тие истите секогаш и беа со мене. Не ми беа најблиски, не ми се ни должници, ниту имаат обврски. И велам, ако Бог делува, нема да го спушти Торо до згора со Мјулмир, па да се размова наоколу. Напротив,
ќе направи некои суптилни делувања преку другите луѓе, преку нивната емпатија, преку нивната љубов. Ја поминавме максилофацијална, веќе сме тука, клиничкиот центар кај хирургија. Што па тоа значи? Кои се овие патишта? Ова се патиштата на итна помош, ова се патиштата кај што луѓе кога ќе настрадаат подитно ги носат тука да им се укаже помош. Дали со брза помош, дали со полиција, дали со приватен автомобил. Добро или лошо, ова е место кое сите ние или повеќе мината од нас го делиме. Ние обичните смртници ќе доаѓаме тука, во она што сме го изградиле со нашите даноци. Посреќните, побогатите ќе бидат во приватни болници. А од утре, од 1 февруари, започнува проектот Safe City. Сакам да кажам отворено и искрено дека сум среќен и благодарен што овој проект конечно ќе започне. Цел живот кукам за нешто вакво. Ја за Safe City како овој наслов појма немав. Но јас сум веќе на 50 метри, замислите веќе сум кај клинички, на 50 метри улица Водњанска и може би до крај на видео ќе стигнам таму да ви го покажам местото. Тоа е местото каде што ме прегази кола и каде што ја изгубив слезината од возач со неприлагодена брзина, рано сабајлечки, трчајки, пламене зоре, да го гради нашиот самоуправен социјалистички систем и да го создаде како таков во една суштествена, реална состојба, чии последици ќе си ги имаме и добри и лоши и ден денеска. Нема критика, нема пофалби. Едноставно тоа што е. Јас се изгубив слезината и без неа сум цел живот. Во сообраќајна несреќа. Во сообраќајна несреќа изгубив еден куп другари. Понекогаш ми е лесно и дури мислам дека чит правам кога ќе отидам во црква на молебен и кога ќе го извадам списокот од свештеникот за починатите роднини, блиски, родители, кога ќе почнам да ги набројувам пријателите кои си заминале пред време, кој на полесен, кој на потежок начин, страдајки од сообраќајни несреќи. Да, овој град со мали улици, мали автомобили, но со многу изфрустрирани луѓе, кои нервозата, стресот, незадоволството го искажуваат притискајќи гаста на автомобилот, јурејќи на таков начин, само докажувајќи се дека нешто вредат, дека се храбри, дека се јунаци, дека они брзо возаат, дека можат. Џамбазите биле на времето такви. Јавале коњи, јуреле брзо, а девојките се фасцинирале од нив. Денес исто, само што автомобилите одземаат животи. Ова што пролета покрај мене,
автомобил на паркинг, барем 40 км на час, кај што се иде 5. Овде нема safe city. Овде има safe consciousness. Имаш ли малце свест? Имаш ли малце култура? Имаш ли малце сочувство? Нели ти е жал макар маче да сгазиш? Не, он брза затоа што он е Елон Маск, милиарди губи ако не избрза. А Скопје не на електричен, обичниот тротинет туркан со една нога можеш да го поминеш за 15 минути од еден до друг крај. Ова е улицата кај што застанав кога дојде сопругата моја да ми каже дека татко и починал. И долго стоевме гушнати овде. Ова е улицата со која дедо ми го носев на хемотерапија. Јас, малолетник, бидејќи мајка ми немаше време, храброст, сила да иде со него да си го гледа таткото. Јас идев, не разбирав многу ни живот, ни смрт. Траумите нервни, дали сум ги имал или ги немам, појма немам денеска. Не е хумано дете да прати. И јас додека идам овдека секој дневно, никој не доаѓа со мене. Никој не ни сака да дојде. И едва и чека да ме слушнат уверливо кога ќе им кажам никој не ми треба, можам сам. И можам сам. Све сам и напред. Море се нудеа луѓе ова, она и така натаму. На крај никој не доаѓа, не е ни битно. Не ни очекувам. Прашањата кои мене ми ги поставувате, поставете си ги на себе и што сакате да постигнете. Мене никој не може да ми помогне. Нити барам помош. Велам, неколку пријатели, ниту и сум им побарал. Точно знаеа што и како треба да ми помогнат во целава ситуација. Само ме прашаа, што планираш, што ти се случува? У 3 реченици им кажа, доволно знаеа, делуваа и направија. Нема баце, сум ти завршил работа или ова или ова. Ништо од тоа. Ништо од тоа. Тоа е голема работа. Ако имам години да поживеам и да поработам, и тоа како ќе им вратам во најпозитивна смисла. Не затоа што се чувствувам должен. Ќе ми биде драго. Ќе ми биде мило. Ќе им помогнам било како. Политички, економски, социјално, било што да им треба. Бесплатно ќе го направам, ќе ми биде драго. Но ќе треба тоа да го правам и за секој друг. Но тоа и го правев последниве 25 години. И еве, дојдов до местото. Овде сум на улица Водњанска. Улица Водњанска, а овде е аголот на онаа легендарна куќа, која никој не успеа да ја реши, кој излегува на самата улица и нема тротоар, а сега тука е погребно предпријатие. Но битното што е, малце се ми се тресе раката, предолг е селфи стигот. Овој дел од улицата, е местото кај што ме прегази кола, како дете. Таму имаше, не можам се сетам точно, автобуска станица, а јас овдека да преминам, да го фатам автобусот, зошто? Сум доцнал на час. Да не задоцнам. Си го задоцнив животот. Затоа школото мене, потоа ми беше формалност. Малку се прибрав до крај на основното. Во основно беше ова. 4-то оделение.
Тргнав во гимназија, Јосип Брос, почина мојот најдобар пријател. На оваа улица, колку фросини погина? Премногу ќе беше... Не, премногу ќе беше. Можев ова да го снимам точно таму кај Силбо, на пешачкиот премин, кај што беше прегазена. И затоа, ниту ги читам, ниту ги слушам, ниту ги разбирам. Она нечовечка, демонска пизма на омраза. Зошто воведуваме Safe City? Оти Safe City ќе спречи многу работи, ама нема да реши. Зошто? Оти овде не се решаваат. Веќе научија каде има камери, па возат како најмирни, желки, полжави, пристојни. Веднаш потоа гази до даска. Но се надевам дека со време, со многу казни, ќе се опуштаат, бидејќи се работи за извитоперен ум. Нема да речам демонизиран ум, обседнат ум. Веќе е тоа перверзија, да не може појако е од него да прави криминал, да вози недозволено, да ја мрази државата, да ја мрази се. Зошто него го ограничува? Он знаел што требало да се направи, тоа не се направило. Он немал да го почитува ова и ќе гледал се да го сруши. Руши, бе, братучет, руши. Скопските улици не се улици за сообраќај. Скопските улици се видео игра. Counter Strike. Grand Theft Auto. Во кое гинеш, гинат и уште многу ќе гинат. Единствено што можеме да направиме е барем да се чукнеме по тиквата, но бидејќи кај многумина морал, етика, христијанство се само презни зборови и единствено што признаваат се казни и удирање по джеп. Сигурно јас ќе платам некоја казна. И тоа со задоволство. Знаеки дека кога сум подзапрел, можеби сум се одделил од некоја пострашна работа која можела да ми се случи подоцна. Како и да е, секој со својата филозофија, ова е мојата, зошто ќе ја дадам мојата поддршка за Safe City, мојата поддршка за сите оние безбедносни мерки кои ќе спречат незаконско, брзо, безсмислено возење, а со тоа ќе се спречат многу сообраќајни несреќи. Да не се лажеме. Бесното возење, неконтролираната брзина, непочитување на сигнализацијата, дури и најлоша да ја имаме на се, дури и најлоши улици. Абе, аутобан, ја цела Македонија ќе ја преселам во Германија, ќе им ги дадам аутобани сите. Улици. Ја ви велам дека исти ќе бидеме, затоа што исти сме во главите. Ова е начинот, ние нема да се смениме. Ние као генерација треба да исчезнеме, да умреме, природно ќе умреме. Ке си дојдат годините. Новите генерации да се научат дека не им се исплати да плаќаат казни,
не им се исплати да прегазуваат, не им се исплати да бркаат врски за да ги спасат на суд ако прегазеле некого издрогирани, како многумина што имаше. И затоа сите вие ќе ве сметам за соучесници на оние кои пијани, издрогирани, со врски, политички, секакви, се вадеа откако убија многу млади животи. Само Фрасина ја спомнав. Можем уште 10. Можете и вие. Се надевам дека народот страда. Мајки страдаат. Браќа, сестри, најблиски. Тешко им е. Разделба. Нема утеха. Но мала сатисфакција у животот да продолжиш да функционираше. Човече, Јанко, гледаш ли? Те прегази кола, изгуби слезина, цел живот инвалидци. Ама гледаш ли, еве, после 50 години се донесе нешто, се направи да ги смири тие таквите кои и тебе те газеа. Не знам уште колку ми останува. Но со големо задоволство ќе ги преживувам овие денови и ќе давам несебична поддршка на Safe City. Без оглед кој е на власт. Само да продолжи и да не се повторат. Never, ever again.